Капацитетите на инфективната клиника и останатите ковид центри се пополнети. Од денеска повторно се става во функција модуларната болница. Наместо за вакцинација на здравствените работници, модуларната болница ги отвара вратите за пациентите кои бараат болничко лекување и се заболени од ковид-19. Драстичното зголемување на бројките ги натера надлежните да ослободат сѐ поголем број на болнички капацитети. Инфектолозите предупредуваат на внимателност, за да не не снајде истото сценарио од ноември минатата година. На инфективната клиника во моментот се пополнети сите места со 99 хоспитализирани, од кои поголем број се со компликации и на кислородна поддршка. Стравувањето дека може да имаме поголем наплив на пациенти ја донесоа и одлуката да ја отвориме модуларната болница, односно да подготвиме капацитет кој ќе згрижи пациенти кои ќе имаат потреба. Екипите пред сѐ од интерните клиники, имаме неколку колеги од внатрешноста, со обзир на тоа дека сега има и ковид центри во внатрешноста на државата, ќе ротираат по потребите и по времето. Тоа се цели списоци на колеги кои ќе бидат на определен период кај нас на работа, заедно во соработка со нашите лекари. Според последните извештаи, вкупно 763 пациенти се лекуваат на инфективните оддели во земјава. Само во Скопје хоспитализирани се повеќе од половина, 306 пациенти. Дали растот на ковид кривата ќе донесе нови рестрикции, ќе се знае можеби во понеделник. Комисијата за заразни болести овие денови ќе ја следи состојбата и ќе ги анализираат трендовите, а потоа ќе одлучат дали ќе препорачаат нови мерки.